Почитувани колеги, амбасадори, почитувани гости. Дозволете ми во името на Владата на Република Северна Македонија да честитам на директорот и на припадниците на Агенцијата за национална безбедност на овој ден кој секогаш не собира назад во Скопје. Може би затоа беше Асоциацијата култура, почнаа сега културните активности во овој период. Да честитам, да укажам на тоа дека оваа реформа беше една од клучните реформи која што ја спроведуваше владата и да го изразам нашето задоволство за постојаната соработка која што различните владини институции имаа со агенцијата. Постои едно непишано правило: државата е толку побезбедна и поспокојна колку што малку се знае за нејзините агенции. Кај нас се разбира, не можеме да бидеме наивни и мора да признаеме дека заради остатоци од релативно скорото минато, разузнавачките служби, Агенцијата за национална безбедност, сето тоа беа институции кои што беа во жижата на политичките настани. И не е тоа случајно што и оваа влада, заедно со своите сојузници и НАТО и Европската Унија, реформите во разузнавачката заедница ги доживуваше и ги дефинираше како свој европски и НАТО приоритет. Задна се реално реформи кои што вродија со плод. Беа променети многу закони, кривичниот закон, законот за следење на комуникациите, законот за класифицирани информации. Меѓутоа, она што беше најважно и на што владата постојано инсистираше, тоа е промена на менталитетот, промена на навиките и прифаќање на основните принципи на демократска контрола врз раководењето. И сакам да честитам на сите припадници на Агенцијата за национална безбедност, особено на раководството, дека оваа тешка транзиција, бидејќи навиките тешко се менуваат, особено лошите, ја спроведува успешно и што покажа дека антидемократските пракси биле исклучок, а не биле државно правило. Во целиот овој изминат период, голем дел од владините институции, меѓутоа овдека се присутни не само владини, туку и многу независни институции, работеа со една цел на ум, а тоа е агенциите, како Агенцијата за национална безбедност, да си ја врши својата работа, а ние да им го даваме и законскиот формат, се разбира и буџетот, за да тоа го направат квалитетно. И навистина, дури во периоди поврзани со пандемија и со сериозни фискални кратења, успеавме да обезбедиме буџетски ресурси кои што ќе ги покријат потребите. Затоа што безбедноста навистина нема цена. И ние како држава во минатото увидовме дека сето она што сметате дека е заштеда е само краткорочно. А вистинската инвестиција е да инвестирате во силни институции, да инвестирате во професионални институции и да инвестирате во институции кои што нема да зависат од политичката волја на нас во врвот. Дозволете ми да ви информирам и да споменам дека во изминативе година и половина голем дел од нашата задача и од задачите на Агенцијата за национална безбедност се однесуваше и беше врзана со членството во НАТО. Нашата задача како нова 30-та членка беше да покажеме дека сме држава со институции на кои може да им се верува. Процесот на така наречен ветинг, кој што го работеа неколку институции поврзани помеѓу себе, не беше лесен. Понекогаш тие одлуки влијаеа дури на одлуките на владата или на председателот. Меѓутоа, тој процес беше неопходен. И тој процес покажа дека партнерите, сојузниците кои што ги имате во Северна Македонија, навистина имаат и знаење, и искуство, имаат и сила да носат одлуки кои што се професионални. Дозволете ми во оваа прилика да се заблагодарам на сите НАТО, меѓутоа и земји членки кои што ни помогнаа во целиот овој процес, ни дозволија да ги научиме лекциите, да не ги учиме премногу на наши грешки, туку навистина да изградиме институции кои што ќе бидат солидни. Во последниот период нашиот фокус како влада беше да го прошириме малку погледот и дефинициите на нашата безбедност. Она што на почетокот на 90-тите, кога тогаш Република Македонија стана независна држава, беше закана, сега продолжува да биде закана, но на овој список на закани се додадени многу нови. Токму од тие причини
Во НАТО многу сериозно учествуваме во дискусијата посветена на документот НАТО 2030, кој што ги дефинира новите предизвици, кој што бара од секоја од земјите членки практично да понудат и свој одговор на овие предизвици. Како влада, од октомври месец 2018 година започнавме со една голема работна група, мислам дека учествуваат сите институции кои овдека се присутни. Ја почнавме работата на така наречената стратегија за справување со хибридни закани. И сакам да се заблагодарам и на поддршката која што ја даде АНБ и на сите други институции, да најавам дека очекувам во следниот месец таа стратегија и официјално да ја усвоиме. Токму овдека и во оваа стратегија се спомнува колку е важна задачата на превенција, колку е важна информацијата, колку е важно на луѓето што носат одлуки да им ги дадете инструментите за тие одлуки, а дефинитивно една од тие и Агенцијата за национална безбедност. Пред известно време со еден мој грчки колега се шегувавме дека и зборот кој сите го користиме многу често, тој е зборот стратегија, и тој доаѓал од грчкиот јазик, и во превод значел стратегос генерал, командант на армија. Армиските паралели со реалниот живот се ретки, во демократски држави ги избегнуваме, меѓутоа морам да кажам дека за да водиме стратегија, мора нашите институции навистина да функционираат и се да почне од вистинска, точна и информација на која сите може да веруваме. Во таа смисла, реформите ни помогнаа за да ја обезбедиме демократската контрола. Владата останува посветена на продолжување на реформските процеси кои што се однесуваат на зајакнување на парламентарната контрола, граѓанскиот совет, односно граѓанската контрола, но контролата можеме да ја зајакнуваме, клучно ќе биде институциите сами во себе да ги најдат и капацитетите, и луѓето, а поддршката од наша страна секако ќе ја имаат. Честитки и ви благодарам.